одамна не сме виделе на... СДСМ е таа која направи повеќе за албанците отколку ДУИ, смета председателот на ДП Амин Духтачи. Тој во интервју за ТВ21 вели дека доколку ВМРО-ДПМНЕ сака да дојде на власт, мора да направи промени. Ова опозиција, турниме да станаме, како се без да промени речник кон албанците и без да промени речник кон многу важни процеси за државата, како што е НАТО и Европска Унија. Зборувате за ВМРО-ДПМНЕ? Да. Нема доаѓање на власт. Нема доаѓање на власт. Според него, партијата на Ахмед е била атракција за изигрување на последната фаза на фолклор и романтизам, како и злоупотреба на албанците. Таквото политичко однесување, на жалост, не успеа да се казни кај албанците. Малку виновноста и одговорноста ја сносам како директен конкурент на ДУИ сите овие години, зашто не успеав да ги победам, но сигурно и другите сносат одговорност. Вина вели Тачи дека нема за тоа, но чувствува одговорност и грешка. Вели дека се зависи од тоа како се гледа чашата. А би влегле во комбинација коалиција со ДУИ со СДС? Не, со ДУИ не. Не, со ДУИ не. Никош. Ние сме, реков пред малку, единствената политичка партија која е здравиот конкурент на ДУИ. Но вие сте со ДУИ во коалиција. Тоа ние немаме политичка моќ да му се наметуваме на премиерот или немаме политичка бројка да им кажеме по никоја цена со ДУИ. Бројките се такви. Иначе, да би имале политичка моќ и математика у пратеници, ние никош не би влегувале коалиција со ДУИ. На локалните избори партијата на Тачи ќе оди сама, за како што вели самиот тој, да покаже колку е силна партијата ДПА. За свртување на грб на социјалдемократите, за сега не размислува.